Според законската регулатива, од септември годинава во првото одделение ќе тргнат деца родени во 2008-та година или најдоцна во јануари 2009-та, но со претходно одобрение на психолог. Родителите и образовните институции во Гостивар се должни да го почитуваат реонот на живеење и запишување на првачињата во најблиското училиште. При упис во прво одделение заедно со дете и еден родител, потребно е да се достават неколку документи. Тоа е една законска обврска, значи е базирана во законските одредби од Закон за основно образование, каде што децата оваа година родени во 2008 година треба да се запишат во основните училишта во општина Гостивар. Значи, запишувањето е во тек, значи се одвива во месец мај, од 2 мај, значи, е во тек до крајот на месец мај. Како што веќе знаеме, општина Гостивар во координација со основните училишта ги имаат превземено сите мерки да овој процес тече во најдобар можен ред, и тоа почнувајќи од просторните услови, од кадровското екипирање, се до доставување на списоците со имиња на деца родени во 2008 година, кои во координација со Министерството за правда, значи матичната служба, тој список веќе е доставен во основните училишта. Значи, што е потребно родителот да понесе со себе за спроведување на оваа законска обврска? Значи, треба со себе да понесет една копија од извод на родени и она што е неопходно да има со себе и потврда за примени задолжителни вакцини од надлежна институција. Колку првачиња ќе бидат запишани во следната учебна година, ќе се знае во септември. Оваа учебна година во 10-те основни и 20-те подрачни училишта во Гостивар за прв пат во училишните клупи седнаа 678 првачиња. Според матичната служба, во 2008-та година родени се 1422 дечиња, па поради оваа бројка се очекува зголемен број на првачиња.